Од црквата на Вранишковски во сообштението за јавност ставила дека бројни полициски сили организирано и насилно влегле во повеќе манастири и домови на припадниците на православната Охридска архиепископија. Вела дека полицијата брутално се однесувала кон монахините кои биле затекнати, се однесувале грубо и ги малтретирале. Во сообштението наведуваа дека судските власти на Република Македонија одбиваа да ја регистрираат ПОА која немала свои фирми, а живееле само од помошта од своите верници. Дополнуваа дека било многу прозирно тоа што државата под маската на затајување на данок го спроведувала досега најжестокиот прогон и полициска тортура на верска основа, прогон каков што не паметеле демократските земји во Европа и светот. Во сообштението на ПОА пишува дека државните власти го штителе верскиот монопол на како што ја нарекуваат расколничката организација МПЦ и тргнале во поход да ја сотрат Канонската православна црква во државата. Од ПОА бараат помош од амбасадорите, институциите и организациите за заштита на човековите права и верските слободи за што поскоро да биде прекинат прогонот против Јован и притворените, за да се спречал прогонот на нивната црква.